Здраво живо поздрав од ресторан Ексклузив. Продолжуваме со емисија за Куманово. Нормално со новога соговорника. Част и задоволство ќе ми биде да збориме со едно многу познато спортско личност од наш град, у област на фудбал пред се. Ali na početak uobičajeno da gi pozdravimo naši dva verni potraživači, naši prijatelji na emisiju. To je turistička organizacija Zlatibor, jedno прекрасно планинско место koje ga preporučuju na svite koji сака да отиде да odmori. Zlatibor dava idealni uslovi za odmor i relaksaciju na dušu, pa zato je, dragi moji kumanovci i kumanovke, отидете на Zlatibor, verujte дека nema da zažalite uopšte. Друг наш подржувач на емисiju од пред некој период е познати препарати на светскога познатога фитотерапевта Милета Мануеловиќ. Може сте приметили у сваку емисiju ми рекламираме по два препарати од негову широку лепезу на изузетно квалитетни и докажени производи, а у овој емисiju ја ќе презентирам два препарата кои се стварно многу добри и кои ги луѓе применуваат не само у Македонија и Србија, него и ширум цел свет. Прв препарат, тој се вика Салован. Еве го, ово е, тоа ја ќе прочитам што се помага Салован да знае наша јавност. Препарат на природну базу, билки се уберени на Стару планину и на ртањ, чисти еколошки средине. Овој препарат Салован е помогнае на многу човека, кажа да не ga кажувам негово име, они имаат 12 години много проблеми с холестерол. И после 3-4 испијања овие дозе, човек бија на контролу, направија резултати, холестерол, односно триглицериди су биле регулирани и су потпуно нормално. Меѓу друго, овој препарат добар е за железо, сагорева масти, регулише ниво шекера и хипотироизам, регулише рак јетре, побршава рак жучи и бубрега, како што кажа, регулира ниво триглицерида, смањува којазност и ризик од рака колона, јајника, простате, мокрешни бешике, плуќа, панкреаса и кожа. Друг препарат на професор Милета Мануеловиќ, ова е за имунитет, Имуноплус. Значи, овој препарат може да пиеви деца за јачење на имунитет против за јачење организам, појачава резистентност на вирусни инфекции, детоксикација организма, регулише ниво леукоцита у крви и многу други препарати. Еве га, тоа е Имуноплус. Значи, овој се два квалитетни производи на професора Милета Мануеловиќ. Postoji mesto gde se tradicija čuva. Ovde svi mirisi, ukusi i slike podsjećaju na davna vremena iz priča naših roditelja. To je mesto na kome se budućnost stvara pred našim očima, ne prestaje da niče i da se menja. Mesto koje ide u korak sa vremenom, dok priroda ostaje netaknuta, čuvajući one vrednosti koje ga čine posebnim. To je mesto gde telo i postižu harmoniju, gde možete da se posvetite sebi i nađete unutrašnji mir. A svaki pedalj puta vodi do novih doživljaja i avantura. Ovde svako može da nađe svoj kutak, bez obzira da li je to urbana svakodnevica ili pogled na nepregledno zelenilo, šume, pašnjake i netaknutu prirodu koja zove na istraživanje. Ovo je mesto susreta generacija, gde se stare uspomene obnavljaju, a nove stvaraju. Na kojoj god da ste strani, uvek ćete biti na korak od onoga što vam treba. I još bliže onima koje volite, okupljeni u zajedničkim trenucima koji se pamte zauvek. Dobrodošli na mesto na kome se stvaraju nove uspomene.
Dobrodošli na Zlatibor. Tradicija u srcu, budućnost u svakom koraku. И како што кажа, уводен дел у најаво, денеска наши ваш гост, известно време покушавам да се договориме за интервју и случајно се видимо на улица у Куманово. Он ме приде, ја го препозна и договориме се за брзо време, а денеска наши ваш гост ексклузивно е Ацо Стојановиќ, или Кумановци ga вика Манце, најбољи голгетер у историју на кумановски фудбал. Мене ми е драго што Ацо си с нас у овој емисију и прво да те прашам како си. Одлично, и ја да ви се заквалувам зашто ме поканисте у овоја емисију, коju го прату с месеци гледам сваку вашу емисију. Гледа го гастарбајтери таму. Да, ја обавезно сваки понеделник погледам го емисију. За Кумановци. За Кумановци, занимаме, тоа се веќина се познати људи и час ми е да учествувам во емисија. Сега во кој дека почнемо разговор, уобичаено имаш надимак по еднога големога фудбалера кој за жал многу млад загинал со враќајну несреќу, тој е чувени голгетер на Партизана Драган Манци. Откуде надимак Манци? Па ја почињаше фудбал, така имаја сам негде 15 години, да кажем, и даваше так пуно голови. И имаше еднога комшију, голем партизановец, како што сам и ја. И почна да вика, ти си нови Манце, и знаеш што не, остана надимак тако е, негде од 15 години. Тој човек се викаше Слободан Велиновиќ. Еве да се подсетим уводен дел стварно за тоа чувенога голгетера. Манце бие еден стварно извареден играч. Да. Ти ga добро памтиш и puno Kumanoci, pogotovo nije koji navija za Partizana. On je bije i ostanaje ikona na Partizan, iako je mlad загинаje, како што кажа. По што го ти памтиш Манци? Ја знам 82 година, мислу, у Белград на Звезди стадион, так беше неки след 25 мај, има со такмица с Динамо. И Динамо водеше 2-0, а ја и још двојица комшије и чичави. Сви за Белград идемо да го гледам утакмица. И дечко дава гол и пушта се на колена едно 15 метра лети. Големи гаче бија, значи жалосно е било кога ќе погинаја. Да, он е, ти можеш повише да кажеш, он има карактеристику, неверојатно бие спретен у 16-7 и с главу и лева и десна. Значи, што се вика Кумановци имаја и њух за гол. Најголем талент југословенски фудбал е тега бија, значи топ. Да. И јас сам поносен што носи тој надимак од njega. Да, значи тебе ти го даде надимак некој Велинов Манци. Велиновиќ Слободан се вика, он значи многу ме сакаја, значи сваку такмицу му веќе кој ме гледаја, оној увек похвалбе и така е. Ви сте Манци родени у село Речица. Да. Потекнуваш веројатно од скромно семејство. Да. Татко и мајка, родители, тега знаеме како е било. Не е било како одма после рад сиромаштија, али ете, у село е бие тежак живот, мора да кажа. Многу тежак. Еве неколку збора да ни кажеш за твое детство. Ева кој. Значи, татко ми е бие запослен у ЗИК Куманово, мајка домаќица. Не смо били ни богати, нити па многу да не сме имали. Имали сме нормален живот. Али, копачке сам добија, да кажемо, теку 15 години можда. Не си имало за такви неки луксузи. Татко ми тако викаше, фудбал е луксуз. Нива. Али, оној, полака, идеш. А мајка што е работала? Мајка домаќица е била цел живот. Дома, ја имам, брата имам, он е бија полицаец. Значи, ви сте биле две деца, тако е? Две деца. Браќе ми е полицаец, бие у Скопје, у Идризове туја за полицајца и цел 25 години бија на Табановце полицаец. Ај кажи ни како е било тега, живот у село е бија, како што кажамо, не е бија едноставно, луѓе се работале на ниво, Да. тешко е било, али колку е имало тега куќе Речица, било ли населена пуно? Па увек имало више од 100 куќи. Сак има негде око 150 по моја математику. И сви идемо на ниво, увече сви на стадион.
Само чекаш кога ќе ти каже татко, ајде, може слободни сте. И значи од 7 смо туја били до 10-11 увеќе. А иначе кога сме имали слободен ден, цел ден на стадион, ми го викамо Падина. Да. Тоа е било увек по 50-60 деца, значи увек фудбал, фудбал, фудбал. И мало е од наше село и мало мисто, ја синека такој размислувајќи за оваа емисија, 12 деца сме играли у Куманово фудбал. 12 деца. Куде ти бие та што куќа у Речица? Куде си, у кој дел на село си пораснае? По 100 метра од стадион. Од стадион, да. Значи, ако знаеш црква куде е, Знам. позади 2 куќе, моја куќа е. И кои се биле тие комшије? Ја и Станојковиќ смо, значи куќа до куќа. Аха. Он имаше едно ливаду тамо деда му и ми по цел ден лопту. Деда му викаше по нас, увек згулеше, гази се све. И увек е било мавање онаја. Али многу сме били онаја, како да кажу, болни за фудбал. Да. И основна школа си веројатно учије тој У село до 5 оделение у село, тамо каде нас, после 5 у 11, после Наце Буѓони, у техничко. Сега, неколку збора да ни кажеш за тој село у Речица. Која ти била учителката? По нека Елена, па и не може да се сету више, али Елена, Милица... Били ли сте пуно деца у клас? Па, тамо ми сме били сви заедно, биле су една училница тага и по свако оделение по 6-7 деца, а една учителка. Да. Док сега има неколку учителки, не знам и ја колку. Да, така, не е имало веројатно пуно деца. 27-8 деца сме били увек у школу. У школа. И штом дојде 5 оделение, едни иде во Куманово, едни се опишува, и така е било увек. Исто у школу таму, па исто отидемо и цел ден фудбал. Татко ти и мајка ти су биле, ја кажам, веројатно ќе ни потврдиш, скромни луѓе. Они су се мучиле да ве изведем на пут и не е било едноставно, али веројатно имале су визија како вас да ве направи луѓе и морали сте да се слуша, команда е била така извршна. Пошто га памтиш ти, еве, после толку време, твојата татка, мајка ви е жива, ви кажа. Мајка ми е жива, има 90 години. Да, татко нека е ми жива се и помина, здрава. еве, една година и пол дена помина се. Али толку ми ги сакали, значи никад не е било на викање, увек се ни испоштували, што смо сакали тоа. И брат ми, пошто е полицаец, значи не е могаш свак тако Југославија да отиде у полиција, ако не си од поштену фамилија. Значи никад со закон не сме имали ништа. Увек поштено. И веројатно сте имале вашу ниву кои се одгледувале Пуно ниве имамо. домаќи артикли, веројатно, Да. патиџан, пиперка. Имамо пуно земју. И ден денеска ја не се занимавам со стоја, али мој брат саки у пензију, сваки ден е на ниву. И што се вика, тој е ваша домаќа органска храна. Да, татко ми, што е наследија од неговога татка, па е још и докупија земју, значи не е продаваја, него е докупуваја. И све ни оставија, па сега ми ќе покушамо да оставимо на наши дечиња. Ја имам 2 сина, брат ми има исто 2 сина. Мои су женени, негови уште не су, ама ќе биде тоа. Ќе биде здравје. Запишуваш, продолжуваш со основна школа у 11 октомври. Таму кој ти бие клас? Туј Мице Мице Ивановски. и Евица. Мице професор по физичка. Да, и Евица, сега не можеш неziне да се сету, али уште тога ми викаше таа Евица, а од тебе ќе биде нешто, пошто за себе биваш за тие спортови. Не сум бија голем ученик, али никад не сум губија година. Оноја, пошто техничко не е била лака школа, али Мице Ивановски е наша спортска легенда. за кошако, Много е човек да е за спорт, за жал он почина пред 3-4 години. ништо не знам. Како педагог Мице исто бие многу добро. Да, одичен е бија, он е водија на кошарку, стално кога сме имали тоја, така имаше меѓу школе, саквај да има Такмичење, исто. Да. Сваку годину сме били негде у финале. И ја Мицата ga памту по најубаво, ама и тај Евица ми беше 2 години Мице, 2 години Евица, ама сега не може да се сету, Да. а Евица се викаше. Не Евица, него Евица. Можеш да ни кажеш кои су ти бие школски другари од основна школа кои ги памтиш? Да ги набројаме Па, некои. може некој да се сету, али од фудбал, од смочусу, заедно сме учили 11 Сулемани Али, Али Сулеман. Гусар, Да. и још кој може да дојде туја?
Оние со остали нема, никој не су били по спорт, али овие што смо били малка. Значи Али Сулеймани, кој друг? И Гусар. Горан Гусар. Да. Добро. У 11 смо заедно учили. Још кој беше, имаше некој, ама сега не може да се сети. Да, а у техничку школу кој ти бие класа? У техничку Диме Доцевски, Диме. по физику е вија и каде njega имаше една пословица, кога ти скочиш на таблу, одма вика Оче наш. Први Њутнов закон. Да. И ден денеска ga знам само због njega. Се може да ga кажу, значи, Да. човек идеш на таблу, не ли знаеш Оче наш, а тој е Њутнов закон, идеш на клуп у единица. Да. Али научили смо каде njega пуно и дисциплина е била голема. У техничко е тага била јака школа и голема дисциплина е била. И мора да има ред, нормално. Да. Диме Доцевски. Диме, а физичко ти е предавај? О, не може да се сето. Тамо тага немаше сала у техничко, иде смо све тамо позади, кад дојдеше зима, оно Тамо училище, вежбаше. да. Али не може да се сето. Добро, ту е било близко со Колана, може да сте ту и Да. више. Пошто Сега, Манце, од техничку школу, кои се ти били другари, кои се с тебе учили да помниш? исто са Али смо били, Сулемани Али, исто и у техничко сме заедно учили, у исти клас бемо. Да. И Симоновски еден беше Ацо, он рукомет играше за Куманово тага, Коне, А, Саздов, Неки- Саздов. ја не ги памтам сега. Саздов, Коне. да игра со за Куманово. За Куманово рукомет, да. Још. И пуно други. Не се сеќам пуно, али одавно е било е. Тоа е години и години. Сега да имам слике тоа да погледам, ќе се тија би. Техничка школа, по што те станало сеќање во кој? Па по дисциплину. Многу е голема дисциплина била. И учење е било пуно, па технички сме имали Мики. Микич, да. Покојни Микич. Да, значи каде njega имаше еден ја тамо по техничко и сега ќе ти даде нешто и да објасни све како што. И имаше тие пеќке се ложества. И ја паметњаковиќ не знаеше да му објаснил и он искочи из училница и ја у печку га стави тој. И он доваѓа вика добисте ли си? Ја вика ја не сам добија ништо. И кога дојде Микич и вика знаеш шта? Он малка вика јас сам ти даја на тебе тоја, ученик ми га е донеја туј годину, а јас сам видама како неки час тамо недисциплинован. Вика и за тој сам ти даја тој што е најтешко и се ти се одма да се га стави у печку и извади га. Какав сам чутек изеја. Значи Микич е бија Много строг. чудо. Како сте ишли у школу, рече се било далеко, Веќином пешки. пешки? Тога, ако има некој да те подвезе, окей, ако не пешки. Имаше ја и двојца комши, една комшика беше и една колега. Сваки ден смо пешки одили. Колку има до школа? Имало Па до техничко има едно 6 километра. Да. 6 и 6, 12. сваки ден. Сваки ден. Сем суботу и неделја нормално. Да, ама и тоа е помогнало после за спорт да се бавиш. И тоа е било и значи да кажем и мало е комбе, оно неки автобус, али часови од техничко до пола 8 увече, неки пута ми е 7 Ти часа. спомна уводен дел почеток дека у село обично кад ви завршива активности преку ден, школа, све друго, играли сте фудбал многу Сви нападени. и како сте играли, еве, на пример, поделите се по 2 групи, 3 групи. Да, увек имало по на 2 гола и док си помлад и се ќе почне утакмица, ти си у екипу. И после у 8 почина да доаѓав тие и одма кој е најмлад, ајде. И избацете, па си љут, па идеш поза гол, донасиш лопте, гледаш ако нема голман биднеш. Само да си меѓу нима туе. И увек е било, знае се кој изгуби екипа, одма се иде тамо седнуе се и пиење. А тебе како дете увек ти е привлекувало да играш напред, така ли? Да, увек сам бија нападач. Увек нападаш, увек тој ти е... Со Станојковиќ сме били нападачи, Станојковиќ е бија нападач. У После Куманово- Бујот иде на бека. Да, после у Скопје като отиде, он од Куманово Вујот ише како нападач у Скопје. Да. И Дончевски га снимија што може, најбоље заменија му.
тој време у Речицу, покрај тебе и Вују, имало ли некој такој од малецак да не вуе некој потенцијал? Да, имало е, имаше еден Велјковиќ, Митич, Симоновиќ, Света, еден голем таленат е. Они куде се сега? Па сак сви тој живев, тој Митич се помина, млад човек се помина, али тие су сви туј, а па после нас дојдеват Стојковиќ, играше за Куманово, за Македонију, Скопје, за Силекс, Сашедан Јакимовски беше, Бокјове што има Кафанов дека, он е бија голман у Куманово. Боки, овој гостилница дома. Јакимовски, да. Он, Ѓорѓевиќ, Дејан, Да. они су били сви у Куманово, али тој после 90 година, кад се ја веќе отиша. И Сладјан еден беше, сак не може да се сету како му е презиме, али имало е многу деца од наше село, мислам 11 или 12, што ги памтимо. А кој бе тој кој посматраја, кој ви учија некој да ви бие тако ете? Јака лига е так била, општинска лига. Јас знам, ми кад сме имали утакмицу, ја сам био... Кој бие тренер у Речицу? Еден Уча, Велјковиќ, Миша, Аха. Гане Поповиќ. Тој су били луѓи такви фанатици за фудбал. Значи, кад изгубесме утакмицу, они по 5 дена су љути. А кад победимо, па 10 дена славев. Ми ја знам с Агино село утакмица, по 1500 луѓи ја гледало. Значи, тоа е било... Значи, јас, Станојковиќ, тие... Значи, каква екипа сме имали? Кој бие голман? Голман е бија на Бокита Татко. На Бокита Додра Јакимовски. Аха. И тој бија голман дуго, 10-15 години е бија голман тој. Увек е он, за тоа, имали смо голман увек како ваља. Па Часлав Мацевски е кој да нас бија, Да. бија тие гос. Да. Чалтон го викав, Чалтон. Да, ја, батко Чале. Батко Чале, да. Али големи смо пријатели с него, значи што видуемо се обавезно, он доаѓа, кад чуе дека сам туј обавезно на мене. Кад завршуваш средњу школа, веројатно идеш у војско. Да. Куде служи? Ја после војско, не, у војско се наљутивам, значи у Куманово, Македонска лига и кад дојдемо од село со Станојковиќа, Македонска лига Куманово и 6 месеца у Куманово, мислам да даде неколку гола. Млад дете беше 17. Ти си играе у Речицу од 80 и коју? Од 8, па не сам многу, од 15 години, јас сам почнаа за село, играм у 15 години, у 11. Да, значи ти си кој го отиши у Куманово? 82 година на Нече. Значи 17,5 години сам имаја, кад сам дошол у Куманово. И одма со свој 16 и почнам одма, дам пето коло со стиквеш у кавадраци, тамо ставилани и мене и Вују. Од почеток. Тега Куманово е било македонско лига. Да, и тоа имало 6 играча од Скопје. Знаеш колку е тешко било да улегнеш у екипу. Ама чика Страше Ивановски. Сега да кажемо, ти у сваку прилику го споминја Страшет Ивановскога. Да, многу ми е помогнаа. Како еден од најзаслужни луѓи за твоја кариера. За мене, значи, најважен, највиш. Значи, довејаме у Куманово 17,5 години и дојдеш туја и ја гледам сега не сам одму 11. И ја љут еден ден иду каде njega, викам, ја неќе дека ќе напушта. И он вика, не, сине, ти ќе останеш и ќе бидеш голем играч. И почна полека да ме ставља на клупу. Не знам, с Валандово утакмица, Македонска лига туја, губимо 1-0, 70 минута. И стављаме од клупу, ја 1-0 за нј, одма 1-1. У 90 минута некој одбија на тамо лопта 2-1, 2-1 победимо. И знаеш оној дете, мило ми е, онда добиеш волју. И он па, ставите едно од почеток, па немате две утакмици, ставите 5 минута. Али, такој сам почнаја. И на зиму туја имаше неки, како да ти кажу, доведева још неки од Скопје и гледам го екипа, викам, а што не отиду да се служу војско ја? И отиду и... Само да те прашам, пак изборимо за војско. Пошто го памтиш ти Страшет Ивановскога? Поштен човек, поштен човек. Што ви те он на тебе усадија? Пуно нешто, знаеш, кога ќе дојдеш од селско лигу, немаш го ти тој технику што би требаја да го имаш, испуштија си пуно неке лекции. Не сам почнаја од 5 години некој да ме учија како сега овие деца, па ништо не науча. Ми смо самоуци били. И дојде усадити тактику, лопта, оној, овоја. Пуно те научи, пуно. И кој hoće да упива... Како човек е бија извареден. Да, гледате, види нешто лоше, одма, дојде мамо, објасни ти. Нешто кој сака да цени, ја многу цену тоа затоа што без нега ништо не би било. Да, Ќе дојде некој тамо и ќе те погледа, ај, губи се.
али он видеја имаш талент гол да дадеш и вика, ој дете му ќе го научимо снагу, Господ ми вија дае, се сам има. После кратко време ти викаш дека идеш у ЈНА. Наљутиваме у Куманово нешто што доведева још играчи од Скопје и викаш још помака ќе добиваш минутажу. И отиде у војска, они се малка љутива. Кој отиде година у било? Ваљево, 83 сам отиши у војска. Настречу. У Ваљево беше 6 месеца и после остали 8 месеца у Суботицу. Имаше ли с тебе кумановци у ЈНА? Немаше никој од Паланко, имаше еден Миле, со njega смо си увек били и туја слабо е Кумановци имало. Значи, Слабо, јас сам у Ваљево бија 6 месеца и 9 у Суботицу, таму 8 колку сам 8. А у кој род си бие, у Пешадио ли? У Пешадио. Пешадио. Моторизовани вод неки таму, возе све неки камиони, што знам ја таму. На параду сам учествуваја у Белград таму. На војну параду? Да. И враќаш се од ЈНА, после идеш... Доваѓам од ЈНА и од Кумановци доваѓам и они у Македонску лигу комај задни беа тега и испаднава тој годину. Страшни ли бие тренери, па? Па не се сеќам, изгледа од Скопје некој Ѓатовски ли беше. Аха. Беа га заменили, ја мислам. Сега после да тоа не ми- забравимо манце. Тека си дошле први пат у Куманово, кој бие с тебе покрај тоа што ти кажа 6 Скопјана, кои се Кумановци Па били у ти тим? имаше главни играчи од овие Кумановски беше оној Шабани Кена Шабани, Добро. Ивче Трајковски, Славе Бедински, Славе Трајковски, да. Славе Трајковски, Вига Бедински, аха. Станојковиќ, Ѓоко Спасовски, Поповски, кој беа од Кумановци? Па веќином скопјани били тега, имаше 6-7 од Скопје. Кумановци не е имало многу. Владо беше, Пивоваров. да, он беше така у Куманово, а после ga наљутива нешто и отиде у Силекс, пошто исто и они имаја исте муки како и остали. Значи, две авто од Скопје се доваѓали свакодневно. У овој прилику ти викаш дека треба да поздравимо неколку луѓи, тој се у управу Владо Пачем и овој... Тега, дедо е бија главан, а ја единога човека кога сам највише поштоваа е Владо Томовски Пачем. Значи, тој е доаја на кумановски фудбал и тој човек е, значи, многу Многу е приданее. Да, ја колку пута сам сакаја да го напушту Куманово, имаја сам понуди и од Пелисте, и од Тетекс, и нисам могаја да отиду, и Челик Зеница, али увек дојде куде мене, ќе седи 5-6 сата, цел ноќ му убеди и ќе остану. Исто ти вика, мора да подпишеш Да, договор, вика, нема да Куманово те е пушти. Куманово, за Куманово душу ќе го дадемо, и ја му, ќе кажу ти овој, едини клуб кој сам сакаја у живот, тој е Куманово. Егај сум у пуно клубови. Свуда сам ише због финансија, а Куманово затоа што го сакаја. И ден денеска го сакам, али кумановски фудбал го ништа. Драги дедо е бие председник на клуб. Да. Исто еден човек кој многу работае за развој на фудбал Да, во Куманово. И ја Куманово, значи, био е на позиција. Да. Покрај Пачема и дедо, тој е било други чланови на управо, биле су Па повеќе Шмара луѓе. беше тамо, па Чика Джемо од основни суд у Скопје, пуно казне кад се не пишували за авто, помагаја, оно И кој е још бие тега? Звонко у ДОС беше запослен. Звонко Лубура, да. Да. И не може да се саксето, али после Славко Брназовски од Монопол. Да. Исто човек кој е бија за фудбал, Многу е голем бија фанатик. активно уклучен, да. Многу е помагаја фудбалски клуб. Кажи ми, Маци, кад на ваши утакмици дека сте играле у Куманово у Македонску лигу, публика имало е. Да, имало е по неколку илјади луѓе. Стадион е бил увек Па, пун. јас знам дека увек е било тренинзи кога су имали, било е по 50-100 човека кои су гледали. Знае сам ги сви тие луѓи по име. Значи тој су Тоа се навијачи кои се Да, и куде сме гостували и су с нас у гости, увек сам некога убацуваја у автобус, пошто тешко е било, не можеш да поведеш повише. Значи, сака да кажеш дека Куманово тега живеало за фудбал, имало голем интерес. Па ја бие сам болан, едва чекаја да дојду такмица. А сега гледам деца, уопште нема тој елан, нема. Значи, Не ги интересира. па како ја од петак чекам неделја кога ќе утакмица да дам гол, да дадеш гол, па чекаш понеделник новина да искочи, да А погледне. како су реагирале твои родители? Еве, татко ти мерки Татко ми едну утакмицу да гледа. вали су ти подршку. Татко ми ме гледае едну утакмицу
И тој со Беласица или беше туку Куманово. Ја 2 гола даде. И никад више не ја доше да гледа. Не ga занимаше фудбал татка ми ga занимаше земјоделие. Да. И увек ја у Скопје кога отиду да потпише таму, он ме убедуваше да не иду. Не бе сине бе, тамо Скопјани, оно е, ќе те нема да успееш. Викам, ја ќе иду, па што А биде? мајка што е викала? Мајка ми никад не се мешала, она ми викала, сине, подалеку од село, да побегни си, отиди Да. куде ќе ти... Ама за тој па сега толку го и чувамо. И татка ми сме го чували, беше 1-2 години болан. Не е могаја пуно, али испоштували смо Да, го. значи- они се живееле у село. Да. И ден денеска су таму. Мајка ми ден денеска у куќу е. А колку време играш у Куманово ти? Па играе сам у Куманово, се кад се ставиш, оне 5 години мислам. 5 години. Некој утакмица која ти е останала у сеќање кад си играе у Куманово кој не може го забравиш? Па не може Бучин, 9 гола ги даде. У Радовиш. У Куманово такмица Куманово. беше 9 гола. Па на Мутивареќа со Скопје 5-0 си 5 гола му ги даде. Значи после такмица дојде па вика по тебе, па играја сам тамо, никој не ми ја даде толку голови. Давај пуно голови сам дајам, за Куманово сам дајам многу голови. А у Куманово се ти биле тренери те што кажа од Скопје, Игнатовски, Страше и други тренери Джиджи Лиевски. Джиджи Лиевски ти бие, Груевски, Груевски, добро. Виде Спасовски малка Видан беше. Спасовски. Виде Спасовски исто е заслужен. Значи, Да. после војску Виде беше и викнаме еден пуда вице и вика, Манце, деветка е твоја. После Видете дојде Блажо Малинков. Значи од njega, тие млади играчи, после што и ја, па Чеде Ангеловски, Чеде Мечка. да, Сулемани Али, А Чеде па Боче Стојчевски, Да. Славе Илиевски, Моме Петковски од Агино село, сви А тој Сулемани Али куде е сега? мислу дека у Швајц не иде. Не са го видеа дуго. Значи таму живеел. Да, сви тие млади играчи, сви Малинков ги е ставија у 11. Ми така има со толку младу екипу, а дава смо на сака по 5-6 гола. Значи, Малинков е пуно... А кој бие тега голман на тези тим? Лјатиф и Афо. Лјатифи, Африм Лјатифи. Афо е бија добар голман. Бекови кои се биле? Боче Стојчевски Добро. и Слави Илиевски, Слави. десни. Халп линија? Халф линија Иво Трајковски, Славе... Чекај, Иван Трајковски, Славе, како се презиваше од Бедиње? Он Славе Трајковски исто, оба се Трајковски, да. Да, Ивче и Славче, тој е бија јак тандем. Да. Оба су покојни, али не су давали на млади играчи некој да... Кој бие шестица? Демо Неделковски. Демо е добар играч. Да, бе, јак Напред. играч. И се полутке бева Павле, Георгиевски. Нешо Држиевски, кој ќе го забавимо. Ненад Георгиевски. Најголем техничар у кумановски фудбал. Значи, дечко могаја лопту да го залепи као Лепак. лепак. Значи, на гол линiju штопуе го лопту и лопта му се лепи. Нешо Држиевски. Седмица кој бие крило? Крило кој? Па десно кило, сега не можеш да се сету кој беше, само знам дека лево кило беше Моме Петковски, од Агино село едно дете. Ја и Зејка Ѓорич у напад. Ѓорич, он живи сега во Австрија исто. И Сулемани Али. Да, Ѓорич или Австрија и он. Да, таму е, чуемо се стално. Да, он Малка е- смо подалечковали, он у Салзбург. Он е одамна и Да, оцелен и исто. десно таму Сулемани Али беше. Значи Павле, Сулемани Али седина, лево кило тој Моме Петковски, А Моме куде живе? Он ваги на село? живи у Скопје дечко се. Скопје. Дечко на мене ми е наместија едно 20 гола. Значи могае да те погоди со слево ногу куде е сакае. Јас се го обажаваја тој дете. И ден денес се чува. Да кажемо на јавност, веćinom те знае каков си бија расен голгетер. Твоја карактеристика, што е бил 16-терац? Дали гол с главу, одбиена топка, лева, десна? Ма не, ја кога се земаја лопта у Куманово, река, јас сам, од свеќаја сам такву снагу, млад сам вија. И зему лопту еден на еден сам ише од центар на гол одма. И увек сам стојаја полулево тамо. Да. И нема тоја. Штом го зему лопту, сега вија млади играчи, Значи ти подседеш на Драгите Шоњи покојнога, Драги Шоња. да, јас сам типичен гол играч бија. Јас сам само гол гледаја. Значи нема, штом го зему лопту, одма гледам куде е гол. А сега млади играч земе го лопту и не бега на куде гол, бега на куде аут линiju. Размислуе, да. Значи иди увек на гол, нема тоја, напад е напад. И така, што знам, имаја сам све, она...
Ова кој сега? Те период играње у Куманово, ти може да го од твоја гледна точка опишеш како многу успешен, тој ти дал одскошно даско за дале, иако си у некои моменти може да бие разочаран, дали некаде манце се љутија на некога, дали од клуб, дали на себе, што ете не би не скалило повише или толку е могало? Па и мало е бе пуно играчи што су могали да идев дале. Јас сега не се сеќам на конкретно за тебе те прашувам. За мене, јас сум бија малку недисциплинован играч. Значи, у Куманово тој на почеток. Значи, бија сам 100%. Али после малка кога те почнев да те фалев, па кога почне да те плаќа малка боја него остали, малка ga дигнеш нос, па почнеш малка по кафане, по дискотека, воја. И знаеш она е. Не сам бија 100% у фудбал, да сам бија 100% у фудбал, многу би више постигнаа. Значи се каја си да искочи да Па прошеташ? да, имаја сам тие такви фалинге испади, али не толку колку што луѓе, неки па измислуваат пуно, знаеш, додавам и тако е. Добро, али не си бија хохоличен. Не сам бија какви. Да, тоа е. Знае сам да не сам знае кад почну не станују, да го иду до крај и тоа е тоа. А иначе не сам бија толку палко. Како ти ја прифатила кумановска публика кад си играе? Сакали се, па го немате сакал кад даваш толку голови. Значи, сваку година сам даваја многу голови. Don't wait for tomorrow. Live for today. Keep chasing the sunshine and go out and play. Listen, I wanna be there with you no matter where you go. Life is a table for two and we're starting the show. Well, I'm gonna spread my wings and fly so high up above the clouds. You know that time doesn't wait for your dreams. We're living right here and now. Don't wait for tomorrow. Live for today. Keep chasing the sunshine and go out and play. Are you ready for it? Better take your shot. It's gonna do the things that you wanna do, yeah. 'Cause this time is the right time, baby. You're the star and this is all about you. Don't wait for tomorrow. Live for today. Keep on chasing the sunshine and go out and play. You know, don't wait for tomorrow. Live for today. Just keep on chasing the sunshine and go out and play, yeah. Don't wait for tomorrow. Live for today. Keep chasing the sunshine
за 2 години, значи, кога е Блажо Малинкова и Павле следеќи година. Преко 100 гола даде, за 2 години. Така ги даваше по 9 гола на утакмица и така. Да. Значи, и така отиде у Скопје. Тој заминување у Скопје така е било доста актуелно у јавност у Куманово. Како се деси Манце да отиде после 5 години у Скопје? По чии наговори? Ја требаше да отиде уште на зиму, Дончевски дојде каде мене дома и Куманов не ме пушти. Викав до Куманова да улегне у Македонску лигу и на лето можеш да идеш. И ја ништо, сакаше на силу како да отиду тамо и беше у Скопје едно 10 дена, по Охрид отидемо 5-6 дена и дојдемо од тамо и дојде Владо Томос и каде мене дома. Вика, Манце, ја ти обеѓам, на лето ќе те пуштимо да идеш у Скопје, али овие 6 месеци да останеш у Куманово. И остана у Куманово и на лето ме пуштива отиде у Скопје. Сега, така че, кога се отише тега у Вардара, Вардар бие нормално поголем клуб, Да, голем клуб. финансиски појак. Дали се лично ти бие задоволен од они што ти понудиле услови да отидеш у Вардар? Па ја на зиму да отидеше, ти отидеше бесплатно тамо. А у мај месец ми дадева нешто тамо, подпишаа нешто и дадева ми некој испит. Сега не е кој знае што било, али задоволен сум. И што ме отиде у Скопје, јас сум одма бил 11. Значи почиња сезона со Желју у Скопје. Одма 2 гола. Желеница Сараево. Деби, да, 6-1 ги победимо. И онај почнеш да летиш, ја у први 5-6 кола, 7 кола даде 5 гола. А тега у Желју бија, веројатно ти ги кажеш Букал га водеше Желју тега, Букал, да. имаше јаки играчи тут. Тега Бактич е бија, Па Никич, како Баждаревиќ е Беко био? Баждар, Хаџибегич. Ма сви тие играчи си играли за Југославија после. Да. Ма знаеш која лига југославенска била јака тега? Па ти, ми играмо со Скајду Сплит, таму у Сплит, и таму игра Јарни, десни бек, Тошиć, Штимац, Билиć. Ти кад дојдеш до 16, мислиш дека неки зид, нема шанси да улегнеш у 16. Ташто се види од јачина на тие играчи. И после отидева и у финале на светски шампионат. Тега Гуман е бија пудар у Хајдук, изгледа. Не се сеќам. Па јас се не сеќам. Или Тренер не знам кој е бија, али у свак случај, Па не се да ни сеќам, кажеш, тоа е. еве, како те прифатива играчи на Вардара кога отиде тамо? одлично. Значи јас сум с Грошева, Джипунова, Филевски и ден денеска Гоше се помина дечко, али Филевски, Джипунов, Петковски еден беше дечко. Ба со сви сум био оно, свак сака човека кој е по ноќни живот, знаеш оно, јас сум био увек за све. Да, ти се каја да Да. прошеташ, што ја кажа. Да, значи увек најдем се тие што се сакам и Ајде да кажемо, ти кога си отиши у Вардара, кој е бија састав? Грошев е бранија, да, Бекови- десни бек Станојковиќ, леви бек Кичо Симоновски, Добро. халф линија Канатаровски, Јаневски, Најдовски. Најдовски у Звезду беше отишao. а друг е бија. Кој беше? Синани можда. Добро, седмица. Седмица Томче Трајановски Томче, да. или Наумовски, Джипунов, Савевски Савевски, бија. Пепи Ѓоѓиевски, Здравков. У ту екипу сум бил 11. А доваѓам од Куманов, па замисли колку Да. сум бија спремат. Тој годину прво кога отиде у Вардара, кој место Па освои? за 1-2 бода не улегнам у Куп УЕФА. Ми у Скопје многу важна такмица со будуќност. А пе тоа е едно коло у Осијек, Джеко со 20 секундан утакмицу скок, слакат 11 скопче јаве. И ништо, следеќу такмицу Скопје со будуќност и не можеш да играш, седиш на клупу. И Методија Спасовски тамо негде 70 минути, ајде. Едно око не виду. Улази и 2 гола даде. На Лековиќ беше голман у будуќност. Да, Лековиќ чувени За тие голман. 20 минута 2 гола даде. А ту у Скопје е било, значи такмицу неделју, а у понеделник е одма исплата. Сви играчи иде во клуб и тако е било. А кои се биле тега спонзори на Вардара? Вардара имаја тек пуно пари, имаја. Мак Петроле давае и капом и шаком, човеков. И мало е така. Значи после сваку такмицу Ти дека и Силекција даваја тега пари? Па да бе, па тие Силексови тој хотел доле у Охрид. Да. Па ми смо више тамо били него Скопје. Што Југославија имала утакмицу, одма тие 10 дена Силексов хотел. А другу годину у Вардара, како е текла сезона? Па лоше, многу лоше. На почеток
на лето отидемо у Канаду месец дана и не се подготвимо како валја. Знаеш, като отидеш тамо, ние наши луѓи, знаеш оно е, пиење више, ход шетање, Дочек, да. утакмице и дојдеш сезона почне, а тој јака лига. И другу годину ме исто дека Партизана го победимо Београд 1-0, Звезду го тепамо на пенали. Ја, так 50.000 публика, пуцам пенал на Стојановиќа. И живо ми го фати. Тој ми е најжал на Звезду, никад гол не сум да. И така и Партизан е бил исто добар тим, имае добри игри. Па да бе, так исто, кој бела Шчеповиќ, Бајовиќ, Живковиќ. Имаше Вербезовиќ. јаки играчи, не може да се сету, да. Јак, многу е јака Југословенска лига била така. Па Шукер био играе, Мијатовиќ. Ја едну такмицу чуваја сам га Мијатовиќ. Значи Дончевски даваше ми да чувам Мијатовиќа, Савичевиќа. Пошто испоштуваја се му се тие замисли. И многу е полако да го чуваш Мијатовиќа него Савичевиќ. Мијатовиќ веќином стои и чека. Док овој ако го земе лопту нема више зостелјање. Савичевиќ. Да бе, машина бе. Тој Незгоден машина. Незгоден. Мијатовиќ ga повише сакам он за мој клуб игра што Да, ти навива. си. Али и многу јаки играчи Савичевиќ. И сега, ти си од дете на Ивачта Партизана. По чии наговор си на Ивајата? Па не знам, бе, цела фамилија Сви су биле за навива. Партизана. Па ти од мата ми деца, они секад гледав кошаку, химна кад се пое, они у собу стане и они пое. Да. Ја и мои деца, два сина мои исто навивав за. Ти кажа дека на сви утакмици на Партизана у Евролигу идеш да ги гледаш у Да, кошарка. јас сум гледаја два пута у Минхен, една пута у Милано беше. И у Београд си доаѓаја. Па довојиш колку пута. Па и ја појака утакмица, јас сега сакаше да иду Аба лигу да гледам, него не мога некако Да. да се снајде. Ради обовез за веројатно Да. да си маја. Исто твои деца навива за Партизана. Да, оба двојица. Па син ми овој што е голман, он требаше 2016-17 да дојде туја. Па не мога да се с Илиева не можеш да искочиш на и после од Болоња отиде у Сент Гален, место да дојде. У Партизана. Да. Пошто тој беше оној Милинковиќ ги водеше. Не знам кој се викаше, али Милинковиќ. Партизана го водеше Милинковиќ. Да. Милинковиќ. Мислам, да не Предраг, ни Не, Предраг, не знам. може да се сету на име. И 100 пута ми се јавија, и со Илија, ама не искочи. Океј, може да е за мојega сина многу боље. Значи, у Бордеров си играе 5 сезони, Не, 2,5 години. 2,5 години. И Од 87 ли? до 89-ту и тамо негде до зиму, па дојде у Куманово, па. Одигра тој 6 месеца и отиде Тека за се врати у Австрија. Куманово, кој беше тренерот? Джиджи Лиевски. Джиджи. Джиджи Лиевски и Джиджи Лиевски, Дончевски го е многу сакаја. Ја еден ден доваѓав каде мене исто така Дончо и Джиджи. И ја не сакаше, одме сакаше за Австрија да идеше, пошто имаше човека што тој момент Цветановски, он ме стално викаше. И вика мајќе остану 6 месеца ту у Куманово. Они беа задњо место у Македонско лигу Куманово. И спасимо се некако. И после Джиджи отиде малка повисоко. Тега Джиджи кој Лиевски. су играли с тебе у Куманово тој? Па- 90. Па имаше ги Митковиќ беше тага, Митковиќ, да. Борче, Славче Илиевски, они су туј били константа. И имаше ги пуно тие млади деца што не може да се сету сега. Да. Имаше исто неки скопјани тамо. Увек и тага имаше скопјани. Значи, скопјани, убаво е да дојде квалитетни играчи. Али проблемот е што од Скопје дојде в тие полош. Они су Плаќам змарја ги поише скупо. паре, да. Па да бе, они однесе во Скопје за Комановци нема ништа. И пуно деца од Команово побегнава у Силек за тоа. Дојде некој полош играч од Скопје, тој земе место, а Комановец бега у Силек. А овој прилику треба да го спомнеме и Зорана Петровскога Коркови, пошто го памтиш ти? Да бе, па Зоки ти е бија бе, па од негову школу, он ги има младинци водија, знаеш колку су доваѓали? Па сви тие што ги кажамо, Славче, Борче, Чеде, тоа су се негови играчи, он ги е многу. Он ги сврлија, да. Па да, па Зеljka Ѓорич, исто од негову школу. Друго, што ти помогнае на тебе, Зоки, у кариеру? Па на мене лично не ми е пуно помогнае, али увек сме имали оноја седнување, па исто ти значи дечко увек види на утакмицу нешта лоше сега покуша да ти објасни. Да, ти добронамерен савет, Да, да. савети ми е даваја икс пута.
И многу сме се поштували, знали сме да седнемо и Да. Сега, ќе го забаву Зоки Митрички. Митрички, да. Он е бие с Павлета и Неша Ѓонѓиевски, значи кад су фаќали седину, тој е кад смо били тега педоти до Скопје. Значи тој су легенде на кумановски фудбал. Али Мацеве, да после ќе збориме за твоја кариера у странство, кад туримо од Црту, Куманово имало плејаду на добри Па, играчи, много. ти некои ги памтиш, некои не. Па тие Меѓутоа сите вика овие стари кумановци кои су гледале фудбал дека Старекој бие многу Ја не сам играј с него, али сам чуја, тоа е, Чуеш, да. гледаја сам по неку такмицу такоја. Али чуја сам за njega све најбоље. Да. Па исто каде нас таку клуб беше нели Вулетич. Вулетиш, да. Голман беше ја кад поставил Куманово Цветинич. Он е стар Алберт, Цветинич, да. да. Па после синчето Дејан Цветинич, ама не беше како татка му, после. Цветинич имаше и брата во Садиково. Нега не го знам. Да, не го Али Алберт, значи дечко легенда. Увек савети ни е даваја, учите оној, учите овој. Значи јас сам кога још те некога сек се сети Зезе. Зезе, да. Десно крило брз. Значи метак. Метак, да. Малка се плашеше повише, али и И татко му е бие добар играч исто. Да, јак играч е бие, кога тиеш му гости, дугачка лопта, побегне. А од бивша Југославија кога се играе против сви клубови Железницар Сараево, таа лига југословенска била многу јака. Кој ти кој како играч оставија најбољи утисак? Савичевиќ, Мијатовиќ, Стојковиќ, па Шукер, значи тие... Многу јаки играчи. Ма, знаеш каква лига, бе, па отидеш ти у Винковци, у Осијек таму. Динамо Винковци. Живи луѓи едев таму. Па тој зашто е? Тој е Тепање, тој е... Вода Тузла. Па да, бе, па сега исто чуев, знаеш, оној, так жути не се давали за такви статуи. Да. Да, Сега идеш у Аустрију. да. Како се тој да си све да не опишеш? Па ја, тај момент Цветановски. Он е живее дечко у Љубљану. Како војно лице отише таму и јавеше, чуја сме се на телефон и некој му се јавија, неки босанац, Сабахудина, Меник ти беше, дека му треба неки нападач за таму и јави ми се на телефон, гледам овдека веќе почиња онаја Југославија, више комај не постои. И ништо, седна на воз и Љубљана. Отиде таму, отиде у тој клуб куде ме викав. И седнамо, договоримо се за 2 сата таму. И треća лига беше тоја таму. Ја одма за тој годину даде 40 гола. И знаеш, почиња одно викав те клубови од Како се викаше клуб? Книтофелд, Добро. ХСВ. И так ме викаше и ГК, и Линц. Али обештеќење беше големо. Па останае тој у тој клуб још 6 месеца и после отиде у Брегец, тамо куде сам и ден денеска. Тамо, значи, играе сам 9 години у тој клуб. 7 години у другу лигу и 2 години у прву лигу. И тамо сам дае сигурно преко 120 гола. Значи, твоја кариера била Австрија, Белгија, Не, Австрија, Немачка, Австрија, Немачка, пардон, и Швајц и Лихтенштейн. И Лихтенштейн, у Вадуци. У Австрiju sam bio od drugu ligu 6 ili 7 godina, 4 puta golgeter na ligu. Znači, jednu godinu, nikad ne sam bio ispod 20 gola. 20, 25, 26, 27. али Увек мора да кажа, ти ќе потврдиш дека неупоредливо со болji били примања таму него Pa да се kako, bе? To je, Da. da ne pričamo сега oko toja, ali mnogo. И увек се биле примања поголеми и некако поси могаја да напредуеш у кариеру таму веројатно. Пак, тамо сваку неделю, тамо дава, Sky дава сваку такмицу. Гледавте сви. Али ја па у 20, јас сам отишao таму 25 години, пуне сам имаја. И се гледаш негде куде можеш да успееш, не сме, сега у 28, 9 години да менјам клубови и не сам сакаја. И али бија сам и задоволен тамо куде сам бил и ден денеска живу таму. И мои деца станови ту имав, ми стан со жену. Бодешко езеро е тоа, значи лепота. Тој колку доваѓа далеко од Беч? Па 650 км. Твое место е према кој? Према Австрија? Швајц. Према Швајцарска. 10 км Швајц, 5 Немачка. 5 Немачка. Значи, од Виену, ја кад дојду таму, кад појду со авто до Македонија, пола пут ми е Беч. Значи, возу цел ноќ до таму. Дали? Па таму има тие луѓи,
Пола они не су дошли беч никад у живот. У тој градче кој што живи сега те имали кумановци? Има пуно македонци. Ја има едно 50 сигурно и со сви се знаеме. Од Куманово нема никој, а ми, на моја фамилија, али има од Македонија пуно. Сви ги знам дечки и сви ме знаат. Доваѓали су на такмице, сега покрај сина гледав исто. И така. Лихтенштејн е мала земја, таму Лихтенштејн е мала земја, али многу богата. има еден клуб, веројатно и шо постои Вадус, така ли? Па Вадуц, Шан, Ешен, тој су тие, увек су неки куп и може ги видиш. Само Шан, Ешен, Вадуц, нема други. Нема. Тие су. А Вадуц е друголига стабилен у Швајц сега. Они нема своју лигу, игра швајцарску лигу. А тоа е земја 50.000 становника. У Швајцарско си бие колку, 2 години? Па бија сам 2 години у Сант Маргарета, 1 година у Вадуц. Па ја до 40 години сам играл фудбал. 2 години у Швајц сам бија. Кад си завршија кариера, на колку години? У 40 години. Округло. Да, и увек сам бија најбољи играч. Те су били помали клубови, помала лига. Значи, активно ти е била кариера, скоро 20 години више. Да, више. Ба имаме сигурно 500 Дали Маце такмици. водија тачните евиденција колку голи му даде во кариеру? али може да седну и овек Отприлike колку? Па сигурно 500-600 гола сам да. Најмалку. Кој ти е најдраг гол у кариера, да ни кажеш? Па имам дадено гол годину у Аустрију. Имам покал еден дома толку голем. Али нешто се сакаја да ga дам, него што лопту од гол на гол. И не знам, немам на кога да го дадам, водимо 1-0 и гол годину Аустрију. Значи, шутираш го од твој гол на друг и Не, носу го од 16 до 16 и од 9 на 16 у 90. Ој. Да. И ја денеска не ми јасно кога се го шутнае, а толка снага изгубена. А овие тренери кои се тренирали во Аустрију, веќино се биле странци, така ли? Па веќином не, имало е австријанци, те големи имиња аустријски. Па Гемалјевиќ еден игач познат од Офака. Па јас сега не може, Алфос Добла водија, Салзбург водија у своје године. Неки белгијанци, Ван Аке, холанѓани. Тамо пуно холанѓани има и белгијанци у Австрија. Нема клуб кој да нема еден холанѓанин. Али да кажеме, пред отидеш во Австрија, еден податок дека за тебе голем интерес се покажуваја тега јак клуб у Србија, Рат Београд. Да. Селја Председник Селја Јовановиќ. Јовановиќ, да. Извареден председник и многу јак човек е бил. Да, Вуја нели идеше тој Југославија да игра. Да. И обавезно, штом га види Вуј, дај ми телефон, одма. Пошто пишуеше Милан Маџга, ја га знаеш. Да, он Он живее е за во мене Crna Gora сега. напишаја повише текстови него за село Куманово. После сваку такмицу ја увек се даваја голови, ма да пишуе. И види се тоа, и јављав ти се, па гледали се, тоа е Македонска лига, дадеш 5 гола, а имаш 19 години. Раднички Ниш ми се јављаја исто, Челик Зеница. И тој, Тоа се биле добри стабилни клубови се па биле. да, ма так Челига водеше Вишневац. Вукаше и Виште. Да, Вишневац. 35 години си ван Куманово, Да, ван Македонија. Има ли куде манцета носталгија? Па има понекад, али после месец и пол, два, веќе очу да отиду тамо, назад. Навикнаја сам, али, знаеш што? Знаеш како вика каде мене у село? Куде ти исечен пупак, тамо те влече нешто. Да. Значи, ја кад дојду, ту е неколку дена ми оноја, знаеш, не може да се снајду, али после 5-6 дена веќе сум, све ми е јасно. И морам да кажу дека у Македонија е многу скуп живот. На македонске плате, значи, Скупо е храна, скупо е све. Све е у Австрија поевтино него у Македонија. И храна е поевтина. Мене ми се чини дупло поевтино. Значи, овде е поскупо него тамо ми каде живеам. А тамо су 5 пута поголеме плати.
Еве сега да се спомнеме на твои деца. Ово е многу битен. Нормално на свако родител деца се најголема гордост. Ти се гордееш со твои деца. Еден син е многу добар голман и меѓународну кариеру, па да ни кажеш како збора за тој момент. На мене оба два сина се ми били топ таленти. И тој постна син е бил еден од најголеми таленти у Австрија таму. Како се вика прво деца да кажеш? Деки, Дејан е, значи постна син ми е Стефан Стојановиќ. Добро. Он е сега у академију таму, у 16 води екипу. Значи, полага за најголему лиценцу у фудбал. Имаше 2 пута да иде у Виена и ќе добие пно лиценцу. И помалиот син, Дејан Стојановиќ, тој што е голман, али почнали су још у 6 години, што ти вика, јас се почнаа у 15 години, а мои деца почнали у 5-6 години. И оба су били меѓу најбољи у тој академију. Али тој поста син имаше повреда едно 17 години и у 20 години остави фудбал. И почна да се бави со скаутинг, со тие такве. А друг син е... А помалиот син, он е бил у другу лигу голман у Луштено у 16 години. И од 16 до 18 години има 5 утакмици за Македонија до 21 година. Браво. И после га вика со они, кад напуни 18 години, Боби Бабунски го водеше Македонија, има се утакмици у Казахстан. И викава га да га стави 90 минута. Али, пошто беше подпишаја за Болоња. И Болоња фикс сакаше да има аустријски пасош. Због ЕУ, у Италија, знаеш што имаш. И откажа се од македонски пасош, сега нема македонски пасош, за жал. И неколку пута јавја се стално од Македонски фудбалски савез. И Најдовски се јавляја, и овој дечка што погина со авто, како се викаше? Милошевски. Милошевски, кад беше Славче Војневски, стално се га викали. Али не може, само аустријски пасош и он е секој увек у 4-5 голма на Австрија кад има утакмицу. Да, значи, а он е бил исто бил у Болоњу. У Болоња бија 5 години. И тој има 20 утакмици таму, нема пуно. Италију голман добија шансу тек у 27-8 години. А он у Болоња отишли у 17 години. И таму бија му е Пиоли, овој што с Милано 2 пута шампион бедна. Конкуренција голема. Па да бе, таму голман беше Паљука като отиде, па Жилет, Да. Чочи, знаеш какви... Абе, тој е голем клуб, тој луѓе не може да сватат и серија. Сега што прави твои деца? Викаш се да не менеджер. Не, он е... Он работи со U16, тако е? Да, у Австрија доваѓа, сваки ден доваѓа у академију, а иначе запослени у Швајц, у банку. Добро. Веќе 15 години у Швајц, оно 20 години со жена отише таму живи и 2 унуке сами таму со njega. Добро. А деки, он е 5 години у Болоњу, 3 години у Сент Гален, 2 години у Мидлсборо, Сент Паули, у Котоне, кад беше у Болоњу, поземива га 6 месеца у Кратоне доле, у Инголстад беше, и сак и у Алтах. Капитен е у прву лигу у Австрија, сак ќе видиме дали ќе остане тој, дали ќе иде па у Немачку. Он сака да остане у Австрија, пошто туј си живи, туа драснаја, 12 години лутаја по свет, доста му е. За целокупно успех на вашу кариеру и на деца, нормално супруга е многу заслужна. Да. Еве да не забравам да го споменемо и њума. Да. Како се вика ваша супруга? Она се вика Билјана. Значи, Она ми била дала подршка Па за све. она, знаеш што, ја и понекад по деца се знае да подвикну, због дисциплину, због оно овој.
Dok žena je bila uvek za njima i dan denеска samo da go na telefon napišem nešto, ona već leti da gi pomogne. Ja stalno vikam ženo, pazi za sebe, ali ona mnogo, unučinja, 4 unučinja imam. Unučики mora da ги спомнемо, Ацо, ако неки ќе се наљути. Да, од постарога сина Мија и Лара, близнакиња су. Добро. А од помладога сина Елија има 2,5 години, а и сега имамо унука 9 месеца Вида. Нек су живи и здрави. Значи, бева деки, се с тие помали деца, беше сега овој голман, беше 5-6 дена у селото ја. Добро. Дојде и многу ги се допада, а обе две снашки не сам и од овдека, да су снашки од овдека може да би ги повише влекли да доваѓа. Од која се снашки? Снашки устријанки обе две. Устријанки, да. Али покушујев да учев македонски, наш јазик, кумановски. Да кажемо, знае да те пита како си и што си. Али може да се снајде, знае да каже ја не знам македонски. Ацо, мора да те питам, ти си локал патриотен, носталгичар голем. Мора да позборувам малку и за фудбал у Куманово. Ти кажа дека многу ти е криво, многу ти е тешко, што фудбал сега у Куманово прави напори, мора да кажем у задни години, да се клуб врати на повисоки стазе. Има луѓе се кои работи, кои сака да га врати фудбал у Куманово, а еве ти се нудиш да помогнеш на било кој начин да Куманово конечно има добар тим да има. Да, значи треба да се седне, да се договори сви тие што сакав да помогне. Што би ти Јацо могла да помогнеш еве? Па може на сваки начин може да се помогне. Ама треба да се види луѓе како што валја, не дојде некој да... Важно ти си спреман да учествуваш увек и финансиски и Куманово да га вратиме на стари може, пат. може, увек. Добро. Значи увек нека може да се јавев, да седнемо. Да се поразговара. Да. Али под еден кумановски фудбал треба тие што го воде кумановски фудбал, тој лигу што го воде. Не може да иде кумановски фудбал на високо ако има у лигу 5 клуба. Кој ќе се бави со фудбал да ига годишно 5 утакмици. Свако дете ќе каже што ме тој не ме занима. Една лига 12 клуба, најмалка 22 утакмици, плей-оф, деца ќе почне да се бави со фудбал. Овако не ќе никој. Да, па е докажано и у пракси дека Куманово има стварно многу таленти, само тој треба да се све уклопи и конечно Куманово да има еднога, па ја би се кај еве свак нормално сака да имamo доброга праволигаша и да се надамо дека тој да ќе се деси. Еве стави јака се починаја фудбал, значи имало ЗИК Куманово, ГП Козија, Кожара, Амбалажа, се. Ма свак, сви су имали, од Куманово имало 10 клуба, а сега лига 5 клуба. Па дали е нормално тоа? Добро, ја овој му обеќе га пренесу Ацо, на кога треба и кога ќе доваѓа следеќи пат, ти капа неш па да доеш. Па ја доваѓам сваки 2 месеца сум тука. Па добро, да се направи едно видување со вас. Јас сум у пензију. И било би и на мене драго ти да помогнеш, еве. Увек, и мое дете, еве, ја у негово име исто ќе кажу, увек би помогнаја за фудбалски клуб. Ви сте од тој средину израснале, нормално. Али кумановски фудбал треба да се постави на ноге и полака. И да појде напред. Од еден пут да не бива ништа. Треба тие таленти да се состави, некој човек што може да ги учи, да ги изведе на пут. Овако не може од година за година ништо да биде. Кажи ми, Ацо, кои деца има ли желја или амбиција они да се врати овдека, мада тешко они се таму научили на тој живот? Не, занима ги да дојде тој по месец дена, ама да живе овдека со овие услови како се живе во Македонија, тешко. Ако ли тебе има ли тој, например, желја да остане? Ја чекам жена, јас сум у пензију веќе пуно години због инвалидску пензију имам, због кичму. Добро. И у пензију сам дуго. Ја чекам жена да искочи у пензију, још 5-6 години вајде тој ќе биде. И после овдека ќе се живо 6 месеца у Куманово, 6 месеца таму. Значи, зимување таму у Австрија, летување у Македонија. Така е. Тие планови се жену. Рече си имате куќу вашу? Имам куќу набавено све под цаком паком. Само нема луѓе кои нема кој да живе у њума. Да, нажалост. Сак мајка ми сама тамо. Доваѓам почесто, гледам и тоа е тоа. Според тебе, кој е сака фудбалер кој највише ја сакаш у светски рамки, на кога му се дивиш како играч? На Меси. Значи, на мене најбољи играч, да е непрекоставен. Да. Тој е закон. А довие голгетери у светски рамки? Па, има пуно ги имало сега. Али да се дивија на некога не, Ван Басте некада. Да. Кад сам ја играја, значи... У Холандија. Да.
тие голови негови за Милано што ги даваше, тој су били голчине, не голови. Postoji mesto gde se tradicija čuva, a budućnost stvara pred našim očima. Mesto koje ide u korak sa vremenom, dok priroda ostaje netaknuta, pružajući mir i avanturu. Ovde svako može naći svoj kutak, u urbanom ritmu svakodnevice ili netaknutoj prirodi. Mesto susreta generacija, gde se stare uspomene obnavljaju, a nove stvaraju. Dobrodošli na Zlatibor. Tradicija u srcu, budućnost u svakom koraku. Мацекови се кај на крај на разговор пред 1 сат да поздравиш овој емисија. Еве, посебно Владу Томовскога Пачема и ако можеш, тој човек кој за Кумановски фудбал може да ти каже многу таму još од 70-те години, Да ја кога ќе поканимо Куманово емисија. било закон у Македонија, замолете га да дое, он значи многу може да ви каже. Може. Епа, еве, на крај да ти захвалам што беше гост. Фала. Ти идеш сега у Австрија за брзо време, па пак ќе Са додеш, бајне си иду, значи... пак ќе се видиме, пак ќе разговарамо. Посекуј на тебе, на твој супругу, на синови, на унуци, многу здравје, многу среќа и живот. Фала. И само напред што вика И јас сакам да ти пожелава емисија да идеш многу години, да се надамо. само и Кумановски фудбал да стане на ноге. Увек сме туј да помогнемо, само треба да се јавljав тие луѓе што га воде в Куманово. Добро. И кад су тие скупштине, треба да повикнем, да отидеме, да погледаме. Да се чуе свако мишљење. Па да. Значи, Фала Тоа е ти, тоа. Ацо, и ќе се видиме друго прилику. Важи. Толку за денеска, поздрав од ресторан Ексклузиви, се најбоље.